Почитувани, дебакал на Социјалдемократскиот сојуз. Филипче не знае што му подметнуваат, а партијата спинува со изјави стари две години. Венко Филипче, кој излезе и даваше предлози за меѓународно позиционирање на државата, или не знаеше дека Македонија гласала унисоно со САД, или свесно манипулираше. Самиот СДС од Венко Филипче вчера направи клоун за подсмев. Доколку Филипче знаел дека Македонија гласала исто како Соединетите Американски Држави, тогаш свесно манипулира и наместо да се однесува како претседател на партија, се однесува како шибицар на Камени мост од 90-тите. Фрапирани сме од погледите на СДС дека народот би паднал на такви евтини трикови. Но очигледно, упорноста кај СДС зазема други граници, па во ист ден се обидува по втор пат со ист трик. Нецели два часа откако си го избрукаа претседателот, пуштија соопштение, чист спин со најдолна лага, презентирајќи две години стар став на заменик министерката Викторија Трајков за владата на Ковачевски како сегашен и за владата на ВМРО-ДПМНЕ. Овде не додржаа и откако ВМРО-ДПМНЕ реагираше и медиумите ги фатија во лага, се извинија. Почитувани, ова е за жал сликата со СДС денес. Партијата која прави клоун од сопствениот претседател и партија која се служи со чисти спинови. Дали било кој може повеќе било што да верува од СДС и Венко Филипче? И СДС и Филипче покажаа дека немаат ниту идеи, ниту политики, а политичкото дејствување им е насочено на купиден-продај со лаги, манипулации и одбрана на криминалци, корумпирани функционери од нивната власт и правосудството.